почитувани представници на медиумите, на самиот почеток сакам да ви заблагодарам за коректното известување во текот на овие 20 дена од кампањата и да посакам нашата соработка да продолжи и во иднина. Медиумите секаде во светот се посебна сила. Во исто време би сакал да се обратам и до граѓаните на Карпош. Граѓаните на Карпош многу добро знаат што е храброст, а што е кукавичлук, што е самобендисаност и нарцисоидност, а што е вистинска желба за посветено работење за граѓаните. Почитувани граѓани на Карпош, сакам да ви ветам чесен и одговорен пристап во работата. Не можам да ви ветувам брда и долини. Би сакал во исто време да давам една порака и до јавната администрација во Карпош, до вработените во училиштата и во детските градинки. Почитувани граѓани на Карпош, почитувани вработени, вие имате обврска да работите во интерес на граѓаните. Бидете сигурни дека влакно од главата нема да ви фали на сите вас што чесно и одговорно си ја вршите својата работа. Ваша работа е да ги воспитувате нашите деца, да работите во интерес на граѓаните, не да лепите плакати и да агитирате за било кого. На крајот би сакал уште еднаш да подлежам дека и покрај тоа што вчера од еден од нашите против кандидати тука се пееше во негов стил „Ми смо јачи и од судбине“, почитувани граѓани на Карпош, никој не е појак од граѓаните. Вие сте силата, вашиот глас одлучува. И благодарам.